Лоша глетка со куп отпад и непријатна миризба на чад не пречека на локација близу старите касарни во Гостивар. Граѓани деновиве реагираа дека на местото никнала дива депонија, а чадот и миризбата од запаленото ѓубре се чувствуваат до самиот град. Нашата камера регистрираше загрижувачка состојба со насобран комунален, но и градежен смет, стар мебел, облека и скршени стакла. Во некои делови ѓубрето сѐ уште чадеше. Одговор за тоа што се случува и зошто локацијата е преполнета со отпад побаравме од надлежните за екологија во гостиварската општина. Раководителот на секторот Зуди Џелили рече дека претпријатието Комуналец го користело местото како привремен пункт за фрлање на сметот, додека траела изградбата на патот до Русино. Не алармираа граѓаните, бидејќи таму почнало да гори и имаше голем чад. Ние отидовме на терен да видиме за што се работи и видовме дека има комунален отпад. Након тоа отидовме до Русино, го проверивме патот дали е завршен, бидејќи патот уште не е дефинитивно пуштен во употреба. Меѓутоа, проходен е, може да го користат сега камионите. И дознавме дека ЈП Комуналец, бидејќи биле во тек реализацијата на работите, не можеле да стигнат до депонија Русино и направиле алтернативен пункт и таму дошол до пожар. Наскоро се очекува патот до Русино официјално да биде пуштен во употреба, пошто Комуналец ќе го префрли тој отпад и на локацијата веќе нема да се фрла ѓубре, подвлече Џелили. Патот е при крај, мислам ќе го пуштат во употреба и званично и најверојатно за кратко време, оти не се работи за голема количина, неколку камиони, што значи лесно тие се префрлуваат во депонија Русино. После тоа на таа локација, колку што знам, градоначалникот има одлична идеја, тој дел таму во иднина да го претвори во индустријска зона. За гаснење на пожарот што избувнал во ѓубрето кај старите касарни интервенирала противпожарната единица на Гостивар.